ВМРО-ДПМНЕ е партија која што е символ на корупцијата, која што е символ на она што значи криминал и затоа е најмалку повикана да обвинува некого. Бројните судски процеси што и сега се водат против нивни функционери, а дури и нивните признанија во одредени судски процеси се една од најдобрите потврди за тоа. Има огромна разлика во времето кога владееше режимот и кога ВМРО-ДПМНЕ ги имаше под целосна контрола институциите, обвинителството, правосудството. Тоа беше време кога се штитеше криминалот и корупцијата. Тоа беше време кога не ги гонеа оние кои што правеа криминал, туку напротив ги штитеа. Ова е сосема едно поинакво време. Во времето на режимот никој не ни помислуваше да поднесе оставка или да понесе некаква одговорност. Денес тоа веќе не е така. Од друга страна, ние ги овозможуваме сите услови да правосудните органи слободно работат. Едноставно нивна задача е, низ една транспарентна постапка, да утврдат дали некој ја злоупотребил позицијата која што ја има и согласно, нели, доказите кои што ќе ги имат, да започнат некаква посериозна постапка или не. Секој треба да ја понесе својата одговорност без разлика на која позиција се наоѓа и токму во ова време во кое што СДСМ владее, ги создаваме сите тие услови да владее правото. Ви благодарам.